Која е временската рамка и дали постојат општини, односно региони во кои ќе се инвестира во енергетската транзиција? И второто прашање е на кој начин ќе се обезбеди транспарентноста во постапките? За кого е прашањето, ве молам, колешка? За директорот? Да. Повелете, директор, и благодарам. Благодарам за прашањето. Временската рамка е согласно планот и стратегијата на Владата на Република Северна Македонија и сценариото кое што е општо прифатливо за наредниот период. Како што напоменавме во нашите изјави, овие се наменски средства за проекти за физибилити студии, студии на проектни на животна средина, за одредени проекти кои што ги имаме во општините во Битола, во Миравци, Гевгелија, во Скопје и хидроцентралите кои што се на повеќе локации. Тоа значи дека ние во наредниот период, во следните 4 до 5 години, треба да ги завршиме сите проекти и да се завршат, да се отпочнат и да се во фаза на реализација сите проекти кои што значат обновливи извори на енергија, односно замена на постоечките производни капацитети од јаглен кон обновливи извори на енергија.